режисерот кој ги поместува границите на театарскиот израз, внесувајќи нова естетика, современ сензибилитет и силен авторски печат на македонската сцена. Сашо Миленковски е еден од добитниците на наградата за животно дело на 60-тиот јубилеен Македонски театарски фестивал „Војдан Чернодрински“. Роден во Битола во 1963 година, Миленковски е дел од генерацијата режисери кои во почетокот на 90-тите години донесоа свеж творечки импулс во македонскиот театар. Својата професионална кариера ја започнува во мултинационалниот проект КПГТ во Суботица. Подоцна создава богат режисерски опус со претстави реализирани во Македонија, регионот и во Европа. Меѓу неговите најзначајни остварувања се вбројуваат преизведбата на „Балканот не е мртов“ и култната претстава „Буре барут“ од Дејан Дуковски, како и поставките на „Тетовирани души“, „Црна дупка“ и „Баханалија“ од Горан Стефановски. Особено значаен е неговиот придонес во афирмацијата на современата македонска драма и поддршката на домашните драмски автори. Покрај режија, Миленковски се остварува и како драмски автор со текстовите „Коледе“, „Гејм овер“ и „Ова не е американски филм“. А значаен придонес дава и на независната сцена преку основањето на театарот „Бабилон“. Од 2006 до 2010 година ја извршува функцијата директор на Македонскиот народен театар, а од 2010 година е драматург во Драмски театар Скопје. Неговите претстави редовно се наградувани на домашни и на меѓународни фестивали, а два пати ја добива наградата за најдобра режија на фестивалот „Војдан Чернодрински“ за претставите „Гејм овер“ и „Македонски рулет“, кои воедно се прогласени за најдобри претстави во целина. Сашо Миленковски, режисер, драматург и автор, чија визија остава длабока трага во современиот македонски театар.